Вчера со неколку луѓе се собравме да протестираме против покажувањето на воена сила од страна на војниците на РМ и на војската на САД. Тргнавме од плоштадот према Триумфална капија и бевме сопрени од еден ред обични полицајци и позади нив еден ред ЕБР. Кога ми ѕвонеше мене телефонот, не ми дозволија да се јавам и ми рекоа дека сум лишен од слобода. Иако сега велат дека тоа било само легитимирање. Значи, едно 15 на минути не држеа со лисици, после ни ги извадија лисиците за да може да дадеме лични карти, тек тогаш не легитимираа. Од Левица упатија бројни обвинувања кон МВР. Велат прекршено е уставното право на мирен протест, како и Законот за јавни собири и Правилникот за полициски работи. Бараат внатрешната контрола во МВР да го испита случајот. Припадниците на униформираната полиција, обични полицајци во сини униформи и припадници на специјалните сили во маскирани униформи, направиле квалифицирано дело, имено стек на две кривични дела, а тоа е смеќавање на мирен протест, за кој што, доколку го направи службено лице, е предвидена казна затвор од 3 месеци до 3 години, и второто кривично дело е противправно лишување од слобода, бидејќи не е составен никаков записник, бидејќи полицијата мислела дека не постојат снимки. Од МВР